А во продолжение на тема образование, разговараме за Меѓународната асоциација на најдобрите наставници, едукатори од поранишните југословенски простори. Е, сега имам со мене три прекрасни дами. Со нас, може прво да започнеме со амбасадорот на оваа асоциација, Ксенија Маказлиева Трајчева. Добро утро. Со нас исто така Климентина Петрушевска од градинката Весели Цветови Скопје. Добро утро. И Василка Ѓурчиновска од Обштинскиот ученички дом Лазар Лазаревски во Велес. Добро утро. Особено ми е драго дека имаме можност и наставник, и образовен кадар, и од студентски дом, затоа што некако малку се зборува за значењето на студентските домови, но сите најдобри наставници, едукатори, собрани во една асоциација. Ксенија, каква е оваа асоциација? Асоциацијата на најдобри наставници на поранешните југословенски простори е формирана 2018-2019 година на иницијатива на нашата најдобра наставничка Весела Весе Богдановиќ, која што го доби признанието World Teacher Prize во 50 најдобри наставници на светот, што е најпрестижно признание за еден наставник во светски рамки. Признанието подоцна на нејзина номинација го доби и Јелена Радојчич Лучич од Србија, и тие две како амбасадори на таа асоциација на World Teacher Prize имаат за цел да ги вмрежуваат наставниците од овој регион кој што послабо се пријавува на World Teacher Prize. Е, тоа беше идејата и така настана оваа асоциација. Зошто да на наставниците од поранешните југословенски простори? Затоа што сите ние потекнуваме од еден ист образовен систем и се соочуваме со истите проблеми и дилеми, и ова вмрежување навистина се покажа многу продуктивно во однос на разменување идеи, проекти, но и соочување со слични и решавање на тие проблеми. Оваа асоциација за многу кратко време ги собра сите наставници кои што вложуваат вонреден труд и напор во подобрување на воспитно-образовниот процес. Затоа и се нарекуваат лидери на образованието. Она што мене ме фасцинира, јас не доаѓам од образование, јас работам во издавачката кој е просветно дело како одговорен уредник на списанијата за деца, кои што сите ги знаеме, а меѓутоа ме импресионираше ентузијазмот. Значи, оваа асоциација функционира исклучиво на ентузијазам и добра волја на наставниците. Сите тие се сами организираат. Од поставување на концептот, критериумите за избор на најдобри наставници, до организирање на конференцијата. Да. Особено ми е драго што ете, нема можност сите да дојдат, вкупно се пет. Така? Шест. Така. Избрани како најдобри наставници и едукатори. Ке ги споменеме, така ќе му дадеме и почит се разбира. Оно што ми е особено важно е дека образованието на дечињата започнува уште од најмалата возраст. Уште додека се тие во градинките. Сега може тука да започнеме со вас. Колку е важен овој процес за подоцна да може да го преземат наставниците, па доколку се и во друг град, нели, па и во студентските домови, во периодот кога го стекнуваат високото образование, за на крајот да излезе еден успешен млад човек кој што треба да влезе во светот на возрастните. Те може така да наричам. Така е, во право сте. Навистина, процесот на едукација, образование и воспитание почнува од најмалите, тоа е од децата од предучилишна возраст. Мене ми беше посебно голема чест како представник од детските градинки. Јас доаѓам од јавната детска градинка Весели Цветови во Скопје, Кисела вода. И посебно сум благодарна за можноста ете да ја представувам и таа фела на воспитувачи, бидејќи, како што споменавте, раниот детски развој е клучен за понатамошното развивање на детето и вклучувањето во образовниот систем на децата. Оваа асоциација и овој концепт на конференција кој што за прв пат оваа година бев учесник, понуди едно искуство за мене кое што навистина ми донесе еден нов поглед на предизвиците. Зошто велам така? Заради тоа што размената на искуствата, размената на пристапите кои што ние ги
вклучуваме во програмите за раниот детски развој се навистина клучен фактор. Зошто? Затоа што дечињата во најмалата возраст имаат различни предизвици во делот на развојот. Да. Така да, велиме, искуствата се драгоцени. Зошто? Затоа што мотивацијата доаѓа од таму да бидеме ние се подобри и подобри. Јас велам, ние учиме меѓу себе, учиме едни од други, учиме од децата, учиме кога се поддржуваме. И токму затоа ми е честа голема, бидејќи и во градинките, морам посебно да ги поздравам сите мои драги колешки од сите детски градинки, кои што несебично вложуваат во својот професионален развој, во тоа да споделуваат добри пракси, добри идеи, добри начини да се пристапи кон раниот детски развој, вклучувањето и интеграцијата на децата со лесна попреченост. Исто морам да ја споменам тука, инклузијата. Тоа се предизвици со кои се соочуваме уште од најраната возраст. Токму затоа оваа конференција, освен тоа што допринесе да ние се вмрежиме и како личности, и како луѓе, да размениме културни вредности, историски, исто така вредности кои што ги имаме во нашите бивши ју држави. Исто така имавме можност да навистина направиме едно споделување на различни идеи и пристапи во концептот на образованието. И честа и привилегијата е навистина голема. Навистина, убаво е кога зборувате, да, вие поставувате основата. Основата започнува во градинките, во оној образовен процес кој што треба да следи, но и воспитувањето дека различностите треба да се прифаќаат и да се зборува за различностите. Таа социјална инклузија која споменавте е многу застапена и многу се радувам што е толку гласно застапена во ова модерно време во кое живееме. И сега за студентските домови за кои што малку се зборува, но големо е значењето. Во студентските домови студентите поминуваат еден значен дел од нивниот живот во кој што треба да влезат веќе во светов, кажат на возрастните. Во едно примерже, дали ја избрале правилната професија, па во еден период во кој што веќе се профилираат како возрастни личности, колку се важни едукаторите, луѓето кои што ќе бидат како родители. Сушност, да, родители надвор од дома. Така. Навистина, многу е важен тој развој во ученичките домови. Значи, најпрво учениците кога го менуваат своето место на живеење, така да они за прв пат соделуваат од дома. И кога доаѓаат во тој ученички дом, едноставно ние сме покрај воспитувачи, ние сме и нивни родители, бидејќи они престојуваат во ученичките домови 24/7, да кажеме. Да, да, да. Затоа велам, ние сме како втори родители. Како што напоменавте во вашата најава, јас доаѓам од Обштинскиот ученички дом Лазар Лазаревски од Велес и работам како воспитувач. Меѓутоа, ете, децата ми се една инспирација и мотивација да работам со нив, да вложувам во нив, бидејќи тие се наши идни градители на општеството. Тие ќе бидат идните наставници кои што ќе не заменат доктори, инженери. Така да, како што нашето мото се, како што се вели во нашето мото во асоциацијата, ние велиме една книга, едно пенкало, едно дете, односно ученик, еден наставник, а може да го променат светот. И сите се водиме од тоа мото. Значи, јас како добитник на ова навистина големо признание, навистина ми представува една огромна чест да добијам вакво признание, бидејќи навистина беше вредуван мојот педагошки труд и сето она што јас го вложувам во образованието. Значи, овде морам да ги напоменам, како што и предходно ги споменав, нели, учениците кои што се мотивација и инспирација. Секако тука се нивните родители, да упатам исто голема благодарност и до моите колеги кои што се од Обштинскиот ученички дом, а и од сите ученички домови во нашата држава во кој што, со кој што соработуваме, и ученички и студентски домови, веќе ги спомнам, бидејќи ние работиме на подобрување на тој ученички стандард. Сето она што ние го работевме со учениците, вроди еве со плод, и доказ сме дека навистина, вреднувајќи го нашиот успех и сето она вложување,
некој го препозна и го добивме ова меѓународно признание. Сепак морам да споменам дека сето ова не би било возможно доколку ја немаме поддршката и од дома, од нашето семејство, бидејќи ние се вклучуваме, целосно се вложуваме во сето образование, значи сме постојано достапни, значи не сме само додека сме додека сме во установата, во институцијата, еве да споменам градинка, дали училиште, ученички дом. Значи ние сме постојано достапни на родителите. И без таа поддршка од моето семејство, кое што јас ја добивам во изобилство, од сопругот и моите две керки, ќе ги споменам, еве Изабела и Јона, мислам, јас нема да можам да постигнам се тоа што го постигнувам, бидејќи на вистина, за да се добие едно вакво признание, едно многу високо признание, тоа е признание во кое што се вклучени 6 држави, и беа избрани еве оваа година 24 наставници вкупно од сите тие 6 држави, меѓу кои што еве ние бевме со Клементина и секако нашите колеги кои што го добија признанието едни од нив, тука и амбасадорот Ксенија. Тоа нас не представува и една мотивација и инспирација да продолжиме со уште посилно темпо на работа. Мислам, тоа представува и одговорност за нас, да. И мораме и понатаму уште повеќе да се вложуваме, бидејќи на вистина критериумите се високи за да се добие едно вакво признание. Значи, не е така едноставно. Значи, имаме вкупно 27 критериуми кои што треба да бидат, да се исполнат во асоциацијата. Меѓутоа, има тука и некои скалила нивоа, да кажам. Од вкупно 27 критериума, доколку се исполнат 10 критериуми, може да се стане полноправен член на асоциацијата на најдобри наставници на бивша Југославија, односно на ЕКСИУ. Да. Тој полноправен член, соработувајќи и споделувајќи различни искуства, потоа може да превини и на наредната титула да ја добие, односно титулата најдобар наставник на ЕКСИУ. А за да се добие таа титула најдобар наставник, треба да бидат исполнети 15 од вкупно 27 критериума. Критериумите се високи, како што спомнав. Ќе спомнам некои од критериумите, само уште да додадам дека исполнувајќи ги сите 27 критериума, значи без исклучок, веќе се добива тука највисокото, тоа е признание, звезда на ЕКСИУ. Значи за да се исполнат сите звезда на образованието. Значи за да се исполнат сите овие критериуми, треба на вистина многу труд, многу да се вложуваме, меѓутоа сепак мораме да бидеме мотивирани и инспирирани она што не води напред, а не само нас, и ние да ги мотивираме и инспирираме сите останати. Овој ветер во грб кој што го добивте ќе биде пред се да продолжите со вашата работа онака како што ја работите, но и пример за останатите. Може тука Ксенија само да ја вклучиме на крајот од разговорот, имаме уште кусо време. Ксенија, што значи оваа асоциација? Кое е значењето? Кои се тие критериуми кои што треба да се исполнат? Еве неколку ќе спомнеме. Има ли простор, можност за и другите наставници, едукатори, воспитувачи во градинки? Целта на асоциацијата е пред се да се крене јавното мислење за тоа што значи наставник и учител. Затоа во сите општества кои што се вмрежени во оваа асоциација, сите го имаат истиот проблем. Непрепознавањето на важноста, на улогата на наставникот во сите развојни нивоа, од предучилишна до факултети, од формално и од неформално образование. Да. Значи сите се тука вклучени. Критериумите јас лично не ги познавам, бидејќи јас не ги бирам наставниците. Јас сум тука личност која што сосема случајно влезе во приказната на покана на Весе Весела Богдановик како поддршка. Во смисла на организација, на обезбедување поддршка, на мотивирање, на вмрежување, бидејќи јас работам со многу наставници, ова е препознавање на најдобрите меѓу најдобрите. И кога вие кога еден наставник ќе дојде со едно такво признание, кога ќе ги сподели искуствата од конференцијата кој што имавме можност да ги слушнеме, што останува збор за една сосема поинаква конференција, тука веќе се мотивираат и другите наставници да се вклучат. Не мора да ги исполните вие сите критериуми. Важно е да бидете на таа конференција, да го почувствувате она позитивна енергија која што влада е таму. Затоа што кога на едно место ќе се соберат мотивирани ентузијасти кои имаат, кои се инспирирани да бидат уште подобри и подобри, тогаш тоа е енергија која повлекува.
Тоа е енергија која ги повлекува сите за да бидат уште подобри, затоа што се работи за никој друг освен за нашите деца. Ние како наставници, како едукатори, како лидери, јас сум врзана со образованието индиректно, но не директно. Меѓутоа да. Исписанијата и учебниците и книгите за деца се дел од воспитно-образовниот процес, затоа јас како подадена рака, како јас и просветно дело, како издавач со нели долга традиција, колку што е образованието, толку сме и ние, како подадена рака, меѓутоа освен тоа што имаме нели за цел и задача да понудиме исписание, едукативни материјали и се друго што е потребно за реализирање на воспитно-образовниот процес, ние сме тука и да ги мотивираме наставниците да бидат најдобрата верзија од себе. Затоа што со најдобри наставници имаме и најдобри ученици. Ви благодарам за денешното гостување. Правите да веруваме повторно во наставникот, да веруваме во образовниот систем. Продолжете вака со вашата работа. Благодарам. Ви благодариме на поканата и на одвоениот простор во вашата емисија. Поздрав до сите гледачи, особено до сите наставници. Така е.